Бизнисот со струја најатрактивен за политичарите и нивните семејства. По Заеви, Ковачевски и Ахмети, со производство на струја ќе се занимава и таткото на министерот за транспорт и врски, Благој Бочварски. Венцислав Бочварски е управител на новоформираната фирма за производство на електрична енергија Техно Енерџи, објавува порталот Фактор. Сопственик на новата фирма е Техно Инвест Штип, која се наоѓа на истата адреса каде живее Венцислав Бочварски, таткото на Благој Бочварски. Основна дејност на Техно Инвест е специјализирани градежни работи, според податоците во Централен регистар, а изгледа дека семејството сега влегува во нови дејности. Фирмата поднела барање за основање на 10 јануари и за сега не е познато на кој начин ќе произведува електрична енергија, но најпримамлив бизнис во последно време се обновливите извори на енергија. Во сред економска и енергетска криза, цените на берзите за слободен пазар рушеа рекорди, што ги направи атрактивни за голем број инвеститори, а после изгледа е доста примамлив за македонските политичари од актуелната власт. Пред таткото на Бочварски во бизнисот влезе синот на лидерот на ДУИ Али Ахмети, Шкумбин Ахмети, кој е сопственик на фирма за производство, трговија и услуги со седиште во Зајас. Високоисплатливиот бизнис стана интересен и за сопругата на премиерот Ковачевски, која стана дел од секторот и сака да гради соларна електрана во Радовиш. Сопругата на премиерот влегла во бизнисот со струја преку сопствеништво со компанијата Сол Груп 5 до Скопје, ама ова немало врска со нејзиниот сопруг, зашто инвестирала нејзини сопствени средства. Тоа е нејзина инвестиција која што има направено со свои сопствени средства. Значи без ваша помош? Па без моја помош, зашто би имала помош од мене во тоа работа да инвестирате средства? И семејството на претходникот на Ковачевски се интересира за производство на струја. Синот на поранешниот премиер Зоран Заев, Душко Заев, тргна по стапките на кумашинката, чичкото и неговиот татко, па влезе во бизнисот. Душко Заев само што наполна 18 години стана сопственик на компанијата Total Energy за производство на електрична енергија, а Зоран Заев ја потврди информацијата дека син му ќе продава струја од фотонапонски централи.